Јавен долг над 60% од бруто домашниот производ може да биде критичен за земјава доколку корона кризата продолжи наредната година. Економските експерти загрижени од како владата го објави вториот ребаланс на државната каса за годинава, со кој планира нови задолжувања. Апелираат на внимателност, бидејќи земјава може да се најде во ситуација да не може да ги враќа парите кои сега на големо ги позајмува. Со второто прекројување на буџетот, владата планира да потроши над 4,1 милиарда евра, а планира да собере од граѓаните и стопанството 3,2 милиарди евра. Дупката во буџетот ќе достигне рекордни 920 милиони евра, а јавниот долг ќе биде над 60% од бруто домашниот производ. Целата наша стратегија дека ние ќе се опоравиме и ќе можеме во блиски иднина без болно да го вратиме нивото на јавен долг, дека имаме економски раст следната година и годината после неа ќе се опоравиме. Меѓутоа, што ако хипотетички ситуацијата не е баш така? Значи, што би можеле да направиме во тој момент? Од кај ќе најдеме ние извори за да го поттикнеме нашиот економски раст и да можеме да го вратиме долгот, односно да се раздолжиме, имајќи предвид дека ќе треба дополнително да се задолжуваме за да се раздолжиме во период кој доаѓа. 60% е она граница која беше психолошки ограничена, меѓутоа истражувањата покажуваат дека не е пожелно да се надминува оваа граница. Според Реновски, сите политички елити досега своите политики ги засноваа на зголемување на јавните расходи, а не зборуваа отворено како да се зголемат приходите во буџетот. Но во иднина ќе мора да се размислува и на нови одоночувања, дури да се разгледуваат опции како кратење на трошоците за плати во администрацијата. Ако имате ниво на јавен долг кој е големо и кој треба да се врати во период кој доаѓа, товарот се префрла на следните генерации, односно на следниот период, и сите ние ќе бидеме погодени начин преку било која, како да кажеме, генерално одоночување. Мора да се размислува за некоја политика или таргетирање или ширење на определена даношна база во определени сфери кои покрај меѓународните извори на финансиски средства, нашиот економски раст кој очекуваме да е позитивен, ќе ни овозможи со солидна основа за да се справиме на среден рок со ова ниво на јавен долг кој исто така не треба да го оцениме. Во вториот квартал од годинава јавниот долг на земјава достигна 59,5% од бруто домашниот производ или во пари земјава должи над 6,5 милиарди евра. Со новите задолжувања според министерот за финансии Бесими, јавниот долг до крајот на годинава ќе пробие психолошката бариера и ќе биде над 60% од бруто домашниот производ.